Наоѓање на аритметичка средина на групирани податоци по фреквенција со помош на ГеоГебра. Во следната табела е даден коефициентот на интелигенција на ученици во едно основно училиште, да се пресмета аритметичка средина. Даден е коефициентот на интелигенција и даден е бројот на ученици кои што имаат таков број на интелигенција. Значи, 70 има четири ученици, 78 коефициент на интелигенција има 16 ученици и така натаму. Проблемот ќе го решиме со помош на ГеоГебра. Во табеларниот приказ на ГеоГебра веќе ги внесовме податоците. Во првата редица е коефициентот на интелигенција, а во втората редица е бројот на ученици кои што имаат соодветен коефициент на интелигенција. Да се потсетиме, што беше аритметичка средина? Аритметичката средина се пресметува како количник на збирот на сите податоци и вкупниот број на податоци. Податокот 70 се појавува четири пати. Податокот 78 се појавува 16 пати. И така натаму. Значи, ние треба да определиме производ 70 по четири Понатаму, истото ќе го направиме и за другите податоци, а тоа лесно во ГеоГебра се прави со копирање на наредбата. Тоест, го селектираме полето во кое што веќе е зададена наредбата и со влечење на глувчето ја копираме наредбата и на другите полиња. Наредниот чекор е тие производи да се соберат, за да го добиеме конечниот збир на сите податоци. Ја селектираме наредбата сума и ги селектираме податоците. Значи, збирот на сите податоци веќе го определивме. Потребно е сега да го определиме вкупниот број на податоци. Четири податоци се со вредност 70, 16 податоци се со вредност 78. Значи, бројот на податоците можеме да го добиеме кога ќе ги собереме сите фреквенции. Селектираме сума и келиите со фреквенција. Добиваме дека имаме 266 податоци. Аритметичката средина. Се добива како количник на збирот на сите податоци и вкупниот број на податоци. Значи, добиваме дека аритметичката средина изнесува 98,45.